ВМРО-ДПМНЕ е денеска на пресконференција. Повторно обвини дека неквалитетно млеко и млечни производи кои во себе содржат афлатоксин завршиле на македонскиот пазар. Затоа, како што рекоа, имаат докази, а денеска на пресконференција презентираа дел од нив. Ова е едниот резултат кој што го презентирам на јавноста, се работи за протеински јогурт увезан од Република Србија и од него се гледа дека имаме зголемено, односно недозволено ниво на афлатоксин. Вториот документ е лабораториски извештај за млеко од една млекарница во Република Македонија, каде исто така е детектирано присуство на афлатоксин над дозволената граница. Јавно прашуваме дали протеинскиот јогурт од соседна Србија и млекото од млекарницата во Македонија се пуштени во промет, или истото е преработено и се наоѓа на некој од рафтовите ширум маркетите во Република Македонија. Овие документи се уште еден показател дека контролата на млекото и млечните производи, како домашни, така и од увоз, Агенцијата за храна и ветеринарство не ги прави согласно потребите да ги заштити граѓаните од злоупотреби. Вчера од Агенцијата за храна и ветеринарство излегоа со демант дека ваквите информации не се точни и дека млекото од Србија, кај кое било откриен афлатоксинот, било вратено назад кај производителот.